Пензионерите кои имаат пензија под 14.000 денари нема да плаќаат болничка партиципација. Наместо нив, парите ќе ги обезбеди државата, одлучено е на владина седница. Вчера владата ја прифати предлог програмата за обезбедување на средства за болничко лекување без наплата на учество за пензионерите, како и за приматели корисници на правото на социјална парична помош во Република Македонија. Или, уште појасно, пензионерите кои имаат пензија пониска од 14.000 денари се ослободени од плаќање на партиципација при лекување во болнички здравствени установи, додека корисниците на право на социјална парична помош се ослободени од партиципација при користење и на специјалистичко-консултативни и болничко здравствени услуги во Република Македонија. Ова е само продолжување на програмата која што беше активна и минатата година. Само во Штип со оваа мерка ќе бидат опфатени над 4000 пензионери. Донесувањето на предлог програмата за ослободување на партиципација за пензионерите на Република Македонија значи голем бенефит за сите, бидејќи самото Здружение на пензионери Штип брои околу 8000 пензионери, од кои најмалку 4000 пензионери се опфатени со примање под 14.000 денари. И секако за поздравување е оваа програма која е дадена од страна на министрите до владата. Пензионерите се една од социјално најзагрозените категории, а во исто време и најчести пациенти во болниците. Оттука можноста за повеќето од нив да се спасат од овој не така мал трошок, разбирливо наиде на одобрување. Е, па тоа е убаво, не е лошо. Да дадат на сите така кои што се и малку, а кои што немам, па да му дадат и на тај. Тоа е од мене, друго што да ви кажам. Лекарствата се многу скапи. Одам како за лекарства 500 динара, нешто најмалку, секогаш се плаќа. Прегледи, прегледи се, треба да имам у џепо пари. Супер е, не е добро. Па како, има шанси и некои други бенефиции да дадат на пензионерите, некои да не може и да и те и не се со 14, 15 илјади пензија, ако подоле за никаде. Вкупно во Македонија има 312.703 пензионери кои земаат пензија од Фондот за пензиско и инвалидско осигурување. Најголем дел од нив, 193.204, земаат пензии од 11.131 денар до 37.000 денари. Помала група се пензионери кои имаат минимална пензија од 8716 денари до 9189 денари месечно, или во оваа група се пензиите на 93.493 пензионери. Има и такви кои земаат под минималната пензија или до 8716 денари. Толкава пензија земаат 23.998 луѓе.